Фирмата МММ Кафе, сопственик на дискотеката Пулс, работела со блокирана сметка дури 217 дена. Евидентирана блокада, која сѐ уште не е тргната, била заведена на 16 август 2024 година. Според член 117 од Законот за стечај, ако фирма има блокирана сметка повеќе од 45 дена и не исплаќа плати и придонеси подолг период, УJП има законска обврска да поднесе барање за отворање на стечајна постапка и да предложи мерки за обезбедување на имот. Но клубот продолжил да работи и 59 животи беа загубени. Ова не се технички грешки, ова се системски прашања. Дали е точно дека Управата за јавни приходи не постапила по своја законска обврска согласно членот 117? Кој во УJП бил надлежен да го поднесе барањето за стечај и зошто тоа не било направено? Дали некој ја стопирал постапката и ако да, зошто, со каква цел? Дали ова е уште еден случај на неажурност или станува збор за заштита на нередовности и политички врски? СДСМ не изнесува заклучоци, но СДСМ бара одговори.